Истече рокот за барање грант од државата за самовработување. Во Велешкиот центар пристигнале 50 апликации за учество во проектот. Кандидатите конкурирале со разни бизнис идеи. Фризерски салон, автосервис, угостител се дел од идеите за отворање собствен бизнис. Директорот на Агенцијата за вработување вели дека секоја година за оваа мерка има голем интерес. Пристигнуваат и до 5 пати повеќе апликации од предвидениот број кредити. Како секоја година енормно многу апликации однос на она што може да го исполниме, бидејќи секоја година има некаде 4 до 4,5 пати повеќе апликации него средства што имаме да ги потрошиме на оваа мерка, со тоа што затоа е многу силна конкуренцијата, силен е начинот на избор на квалитетни програми, со тоа што на крајот победуваат најдобрите програми и оние што буквално обслужуваат и ја дават онаа бројка од 73% успешност на самата мерка, односно постоење на фирми. Според мерката за самовработување, кандидатите ќе добијат неповратен кредит од 3250 евра. Парите се наменети за набавка на потребната опрема, репроматеријали и изготвување бизнис план. Инаку, кандидатите кои го испуштиле рокот или нема да се прифати нивната идеја, втора шанса ќе имаат во средината на годинава. Тогаш агенцијата повторно ќе ја огласи мерката за самовработување. Значи 60% во првиот оглас, 40% во вториот оглас. Ова го правиме намерно да имаме поквалитетни програми во една зона што промашил во првиот да може да учествува во вториот, да не чека цела година. Инаку, единствен услов за добивање неповратен кредит е невработениот да е пријавен како активен барател на работа. Предност во изборот имаат и младите до 29 години. Расте бројот на заболени од грип во Велес. Податоците на Центарот за јавно здравје покажуваат дека бројката рапидно се зголемува. Во јануари надлежните регистрирале 50 болни, во февруари 466, а во првата недела од март дури 318. Место за паника нема. Лекарите велат дека тоа е нормално во овој период од годината. Се уште расте на регистрирани заболени, така да очекуваме и во наредните 2-3 недели бројот да биде голем. По старите лица над 60 годишна возраст е најкритичната категорија. Во неа спаѓаат и активните граѓани кои имаат контакти со повеќе луѓе. Лекарите препорачуваат основни мерки за заштита, сепак според нив вакцината е најефикасна. Период е многу важно да се одржиме во добра кондиција, со една, да речам, витална здрава исхрана, овошје, зеленчуци, движење, проветрување на просториите, избегнување на контакти со заболени лица кои веќе видливо се заболени, значи избегнување на тие контакти, одржување на личната хигиена на високо ниво, што почесто мијење на рацете, и секако најдобра превенција е вакцинацијата против грипот, која што ја вршиме во октомври, ноември предходната година, значи за оваа сезона. Таа е многу добра превенција. Во Центарот за јавно здравје во Велес засега не евидентирале пациенти кои се жалат на цревни заболувања, болест доста проширена во делови од земјата. Во главно преовледуваат сега респираторните инфекции. Така да и ако има нешто за стомачен вирус јавени со знаци за стомачен вирус, али преовладува респираторните инфекции преовладува. Висока температура, кашлање, кивање, отежнато дишење, компликации на белите дробови, изразено како бронхопневмонија, тоа се основните симптоми на грипот. Надлежните апелираат доколку граѓаните ги забележат кај себе да се јават во матичните ординации. Како да се препознае која храна е безбедна, а која не е? Кои се институциите кои го штитат здравјето на граѓаните и во кои случаи треба да се пријават одредени неправилности? Ова денеска го научија студентите од Технолошко-техничкиот факултет на предавањето кое го одржа Агенцијата за храна и ветеринарство. Труење од расипана храна, мрсна храна која се продава како постна, се дел од примерите кои денеска беа посочени. Препораката на надлежните е секогаш внимателно да се прочита декларацијата на производот. Она што треба да биде како една поука или порака, задолжително да се обрнува внимание на декларацијата, значи на описот на производот, рокот на употреба, пред да се купи истиот тој производ. Агенцијата за храна и ветеринарство има задача да го штити здравјето на граѓаните. Тие прават контроли во два сегменти, се вкупното производство на храна и здравствената заштита. Така да овие два сегменти се споени во едно и буквално е опфатен на целиот
сијенцирна исхрана, започнувајќи од фарма, завршувајќи на трапеза. Агенцијата за храна и ветеринарство, како што спомнав, работи по еден основен правен акт. Основен правен акт е Законот за безбедност на храна. Целта на Технолошко-техничкиот факултет е на овој начин да ги приближи институциите кои имаат допирни точки со наставата до студентите. Предавањето е предвидено за студентите од двете насоки, прехранбена технологија и биотехнологија и нутриционизам, затоа што значи дали станува збор за здрава храна или значи одреден производ кој што треба технологот да го произведе, сепак тој треба да биде квалитетен и безбеден. Од факултетот денеска објавија дека нивните напори за промоција на здравата храна ги препознала и друга институција. Владата неодамна испратила допис дека велешките студенти ќе бидат вклучени во вториот дел од кампањата за здрава храна. Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион денеска ја одржа првата од трите инфоработилници со која представниците од јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор се запознаа со воведувањето на иницијативата ЕУ Лидер. Целта на надлежните е да направа стратегија за развој на регионот. Првиот чекор е идентификација на проекти кои подоцна ќе се реализираат. Сега сме на почеток, не би сакал да зборам за какви проекти ќе се имплементираат. Значи, тие проекти треба да се идентификуваат на терен, да се идентификуваат на работници што ќе ги имаме во наредниот период од имплементација на овој проект. Бенефит за општината, но и за целиот регион од оваа иницијатива очекува и велешкиот градоначалник, кој е председател на Вардарскиот Плански регион. Партнери се Швајцарската амбасада и УСАИД. Вкупниот буџет кој е на располагање изнесува 30.000 долари. Ние сепак сме на почетокот и очекуваме дека многу брзо, кој што каже и претходно директорот, дека ќе имаме првите позитивни резултати од овој проект, да го кажеме, што почиња денес. Како дел од проектот ЕУ Лидер, ќе се формираат три локални акцијски групи. Една од нив ќе работи во општините Велес, Градско и Чашка. Тие ќе имаат за цел да ги детектираат проектите, да објавуваат јавни повици и да вршат распределба на средствата за нивна реализација. Лидер пристапот во раниот развој функционира секаде во Европа, значи тие ќе добиваат одредни финансиски средства од Европската унија, после на транспарентен начин треба да ги распределуваат, да објавуваат јавни повици и да имплементираат проекти во самата локална заедница. Според предвидувањата, до крајот на 2015-та, локалните акцијски групи треба да станат правни лица. На тој начин ќе се олесни нивното функционирање. Повеќе наменско спортско игралиште ќе добие велешкото село Караслари. Денеска се постави камен темелникот. Според директорот на Агенцијата за млади и спорт, теренот ќе помогне во развојот на спортот во ова населено место. Со овој проект сакаме да ставиме до знаење, да испратиме една јасна порака дека спортот и спортската инфраструктура не смеат да бидат привилегија само на големите урбани центри. Напротив, спортот мора да биде достапен секому и секаде подеднакво. Доказ за тоа се денеска селото Караслари и општината Велес. Инаку мора да потенцирам дека заедно со градоначалникот и со општината Велес имаме одлична соработка, особено во делот на инвестирање во спортската инфраструктура, именно Агенцијата за млади и спорт во изминатиот период во општината Велес инвестираше и го изгради фудбалското игралиште Петар Попарсов на локацијата во градскиот парк. Исто така изградивме едно повеќенаменско спортско игралиште во селото Иванковци, а во моментот во фаза на градба и двојниот тениски терен исто така во градскиот парк. Спортскиот терен се гради во соработка со локалните власти. Општина Велес моментално во Караслари гради и фудбалско игралиште. Населеното место Караслари е изминати во период и самите сведоци доживува своевиден инфраструктурен бум, тоа значи дека се градат покрај индустријската зона, што се прават фабрики моментов, што можете да видите, решивме на спортски план да го продолжиме тоа. Покрај ова повеќенаменско игралиште, општина Велес гради и фудбалски терен за фудбалската екипа која обстои во ова населено место. Бидејќи ова населено место е место кое полека, но сигурно расте. Тоа значи дека имаме и прираст на деца, имаме младо население и кое заслужува да имаме ваков спортски терен за кое би го ставиле на располагање на сите млади во ова населено место. До сега во Македонија се изградени 50 на терени. Тие се дел од владиниот проект 100 повеќенаменски спортски терени.
Практично спортот е она што не обединува, ги учи младите луѓе дека нема кус пат до успехот, бидејќи за да се биде успешен на било кое поле потребна е многу волја, труд, секако упорност и работа. Меѓутоа за да се биде успешен во спортот пак секако неопходна е спортската инфраструктура. Токму во таа насока и се и сите инвестиции на владата на Република Македонија. Повеќе наменското спортско игралиште во Карасларите има површина од околу 800 метри квадратни. На него ќе може да се игра фудбал, ракомет, кошарка. Изградбата ќе чини 7,5 милиони денари, а треба да биде готово до крајот на август.